Просечната нето плата во Македонија во мај достигна 49.544 денари, што е за 8,2% повеќе во однос на истиот месец лани, покажуваат податоците од Државниот завод за статистика. Просечната бруто плата изнесува 74.482 денара. Најголем годишен раст на платите е забележан во секторите за снабдување со вода, уметност, забава и рекреација, како и транспорт и складирање. На месечно ниво најмногу се зголемиле платите во трговијата, рударството и транспортот. И покрај растот на примањата, граѓаните и натаму се соочуваат со високи трошоци за храна, комуналии и горива, па останува прашањето дали зголемените плати се доволни за подобрување на животниот стандард. Невработеноста во Македонија во првиот квартал од годинава се намали на 11,3%, покажуваат податоците на Државниот завод за статистика. Во земјата имало над 707.000 вработени и околу 90.000 невработени, што представува годишен пат на невработеноста од 2,3%. Истовремено, бројот на лица кои работат неформално се зголемил за 4,3% и достигна над 94.000. Најголем дел од нив се ангажирани во земјоделството и градежништвото. Предизвик останува и невработеноста кај младите. Кај лицата од 15 до 29 години таа изнесува 24,6%, што значи дека речиси секој четврт млад човек кој бара работа се уште не успева да ја најде. Турција од август до ноември ќе распореди 5 борбени авиони од типот F-16 и екипаж од 76 лица во Естонија, како дел од мисијата на НАТО за заштита на воздушниот простор над Балтикот. Контингентот ќе биде стациониран во воздухопловната база Амари и ќе биде во 24-часовна подготвеност за брз одговор на евентуални нарушувања на воздушниот простор. Мисијата на НАТО функционира од 2004 година, а беше дополнително проширена во 2014 година по руската анексија на Крим. Во неа ротираат борбени авиони од повеќе земји членки на Северноатлантската алијанса. Хрватскиот град Макарска до крајот на годинава планира да забрани возење електрични тротинети по тротоарите и пешачките зони. Одлуката доаѓа под тешката несреќа во која 70-годишна жена беше сериозно повредена откако во неа удари тротинет. Градските власти велат дека целта е да се зголеми безбедноста на пешаците, бидејќи бројот на несреќи со електрични тротинети постојано расте. Новите правила се очекува да бидат усвоени до крајот на годинава. Според Хрватското Министерство за внатрешни работи, од 2022 година во несреќи со електрични тротинети се повредени 1650 лица, а 6 мина дури го загубиле животот. Најзадолжените домаќинства во Европската Унија се наоѓаат во северните земји, а не во јужните, покажуваат најновите податоци на Евростат. Холандија е на врвот со долг од 93,5% од бруто домашниот производ, пред Данска и Шведска. Просечниот долг на домаќинствата во Европската Унија изнесува 49,4% од бруто домашниот производ и бележи намалување во однос на претходните години. Економистите посочуваат дека високата задолженост најчесто е поврзана со хипотекарни кредити и развиени финансиски системи. За разлика од северот, Италија, Грција и Шпанија имаат значително пониско ниво на задолженост на домаќинствата, иако во минатото овие земји беа символ на европска должничка криза. Германската индустрија секој месец губи околу 15.000 работни места, предупреди Издруженијето на германски индустрии. Од организацијата оценуваат дека секторот се соочува со сериозни предизвици, но сметаат дека ситуацијата може да се подобри со поголеми инвестиции и реформи. Според Издруженијето на германски индустрии, клучно е вложувањето во нови технологии, особено во вештачката интелигенција, како и создавање услови кои ќе зголемат конкурентноста на компаниите. Дополнителен притисок врз германската индустрија создаваат американските царини, растечката конкуренција од Кина и структурните слабости на домашната економија.
Администрацијата на американскиот претседател Доналд Трамп забрани увоз на нови хуманоидни роботи произведени во странство, оценувајќи дека тие представуваат ризик за националната безбедност. Мерката главно се однесува на роботи произведени во Кина. Истовремено, Американската федерална комисија за комуникации забрани увоз на нови странски енергетски конвертори кои се користат во дата центри и соларни системи поради стравување од кибернапади и кражба на податоци. Кинеската амбасада во Вашингтон ги отфрли обвинувањата како неосновани и најави дека Пекин ќе преземе мерки за заштита на своите интереси. Северна Кореја најави дека ќе продолжи да го надградува својот нуклеарен арсенал, отфрлајќи го повикот на министрите за надворешни работи на земјите од АСЕАН за мирна денуклеаризација на Корејскиот полуостров. Сестрата на лидерот Ким Џонг Ун, Ким Јо Џонг, изјави дека нуклеарното оружје е најсилната гаранција за суверенитетот на државата и порача дека статусот на Северна Кореја како нуклеарна сила е конечен и неповратен. Таа оцени дека повиците за денуклеаризација представуваат непријателски став кон Пјонгјанг. Во меѓувреме, Северна Кореја повторно не учествуваше на регионалниот форум на АСЕАН, што според аналитичарите укажува на незино поголемо приближување кон Русија и кон Кина. Japan Airlines и американската компанија JetZero развиваат нов патнички авион со футуристички дизајн, кој би можел да ја намали потрошувачката на гориво меѓу 30 и 50%. Моделот Z4 користи концепт на мешано крило, каде трупот и крилата се споени во една целина. Авионот ќе може да превезува околу 250 патници и да лета до 9260 км растојание со едно полнење гориво. Освен поголема енергетска ефикасност, новиот дизајн треба да овозможи и повеќе простор и подобро искуство за патниците. Доколку развојот се одвива според планот, првите комерцијални летови со Z4 се очекуваат на почетокот на 2030-тите години. Во интервју за списанието Економист, Елон Маск одговори на прашањето дали разбира зошто дел од јавноста не го сакал, поради неговото политичко влијание и активностите на платформата X. Откако главната и одговорна уредничка на Економист му рече дека многумина го мразат, Маск возврати дека тоа не го загрижува. Тој посочи дека повеќе од 250 милиони луѓе го следат на X и оцени дека многу повеќе луѓе ги мразат медиумите отколку него. Во интервју се отворија и теми за неговите политички ставови, влијанието врз европската политика и се помалата доверба во јавноста во традиционалните медиуми и телевизии.